Ви очекува ново издание утринска Тилма, а во неа ќе зборуваме за најновиот магазин Леона. Во студиото на утринска на Тилма ќе имаме Ана Исаиева, новинар за мода во ова ново списание. Со здрава храна до силен имунитет ќе говориме со нашиот познат нутриционист госпоѓа Цвета Динова во утрешната пак Тилма амбуланта. А со Деница Вилковска, Весна Алексовска ќе го одбележиме денот на ретки болести. Цеци и Гоце, како ваши домакини со целата утринска екипа ве чекаат во 8 часот. Не пропуштете.